За два месеци, 10 деца со самоубиствени мисли побарале помош на телефонот за деца и млади Ало Бушавко. Минатата година имало 307 дојави од 379 деца, на возраст од 7 до 15 години. Од меѓаши посочуваат дека иако е добро што децата се охрабруваат да побараат помош, предупредуваат дека ова се алармантни бројки, за кои институциите треба што поскоро да интервенираат. Министерството за здравство и Министерството за образование и наука конечно треба сериозно да ја сватат пораката со наша подршка и со подршка од Комората на психолози да направат протокол, упатство, прирачник, насока како да стручните служби, наставниците, воспитувачите во градинките и секаде каде што децата престојуваат учат да соодветно постапат за да не се случи да се одземе детски живот по грижа на негрижа на институциите. Со оглед на тоа што адолесенцијата е период на драстични физиолошки и хормонални промени, психологот Јордан Катрајковско објаснува дека секој човек може да помогне на својот најблизок во спречување на самоубиствените мисли преку морална поддршка, искажување на љубов и чувство на припадност. Според неа, клучно е препознавањето на предупредувачките знаци дека некој има суицидни мисли. Многу честото споменување дека сака да се убие, дека сака да даде работи кои што му значат, се повлекува во себе од пријатели, од роднини, прави промени во собственото однесување, во исхраната, и во спиењето, и во дружењето. Мит е дека ако зборуваме за самоубиството, ќе потикне на самоубиство. Напротив, така ја кршиме стигмата и табуто, треба да се зборува. Најчестите причини за кои децата се обратиле и побарале помош на бројот на Ало Бушавко се однесуваат на менталното здравје, повреда, семени односи и пристапност. Децата најчесто бараат помош за проблеми со гнев, страф, вознемиреност, емоционално и физичко насилство, проблеми со пристап до образование и до здравствена заштита.